Ще ви на друг начин. В мене направи снимки. Още. Мане, снимай го образование на ова е държавна институция и вие сте платени от граѓаните на Република Македонија. Не може, приведете ме и свърнете ме на двор. Не излегувам. Не излегувам. Шо не пуштите сега уходи? Зошто да стоја? Ама мене ова ми е она што го збори, ја треба да го јавувам кај мене у редакција. Ја не можам да го јавувам кај мене у редакција. Ама шо на пола прес? Веќе пола окир? Десет и 45 дојде. Не запори, треба одново да почне преса. Не, не, не со рака до рака. У 10.45 сме, брата. У 11 прес, не у 10.45, сакаш видите. Сеја шо ќе јава преса? Пола прес од тим. Ке одговора на вашите прашања. Сите знаете дека микрофони у пренос камера прашања. И сеја шо ќе јава од катаца? Зошто 10.45 се затворени вратите на обвинителството на покана у 11 часот? Обласувани да влезе од службени од без на специалното обвинителство, а без на почетото. Така да повторам што кажа? Да, сега. Благодарам. Се извинуваме на време. Не, ама зошто 10.45 се затворени вратите? Никој не ни нагласи 10.45 да дојде. Од 10.45 до вратата беше затворена. Започетуваме, ќе почнеме. Разлика за обезбедувањето да постапи веднаш да не исфрли, не е недоразбирање. Имаше затоа што надвор слушавме јас и колегата. Ама зошто би го правиле толкова? Па не знам, бе, прашувам. А зошто набљудувачите се спроведуваат од заден блес, а ние чекаме 20 минути пред врата? Која е разликата меѓу набљудувачите и нас? Работи за недоразбирање некоја, а и до сега сте имале коректна комуникација со нас. Ако сте реагирале на времено, значи пресо започна точно, ке интервенираме. Не започна точно обвинителке. Ама ние во 10.45 бетме надвор. Тоа велам, зашто не пуштат 15 минути? За транспарентност и како што и до сега сме работеле, заради почитување на вашиот интегритет, повелете јас ке го повторам мојот говор. Може? И се надевам дека ќе интервенирате кај обезбедувањето за кандидата веднаш да постапи. Ке извинете, сигурно се работи за недоразбирање. Може? Ке ме почекам да почете да снимате. И сликате. Повелете. Може да почнем? Да, повелете. Може? Може? Слобо? Да, повелете.